Добро утро, луѓе. Ова ми се спие. Знаете што е фората? Тоа што сега е 10:13, јас требаше да станам у 7:30, максимум 8. Да снимам видео и да биде утринско, затоа што после сум во школа, али као 10:13 е сега. Во главном, шо правиме, дечки, извинете, стварно шо го започнувам вака видео, шо правиме денеска? Денеска правиме 30 дена од мојата трансформација. Каква трансформација, бе, Велјан? Да, значи вака, 30 дена workout. О, секунда само да се наместам, ќе ви објаснам све. Че идеме до тоалет да ги направиме она утринските, како се викаат, утринските дебилизми. Не знам што зборам. Многу ми е нервозно. Пијам многу. Вчера заспав у 2 и реков ќе станам у 7:30 за да го снимам видео. Важи, брат, важи. Океј, сега идеме да измием ова главата. Значи, дечки, знаете што ќе бидам за 30 дена? Бомба ќе бидам, брат. Бомба. Мускули едно друго, значи запамтете ме сега, брате. Запамтете ме сега. Добро, ај, смеј се, смеј се, ти што гледаш, смеј се. Ајде ми, ајде ми. Океј, идеме да измием заби. Некако искрено ми стана и реално ќе видам, искрено ми стана и рутина да мијам заби и да вакво, може некој ќе каже, а не, нели ти било рутина до претходно, па стварно не ми беше рутина. Дури и прва година средно кога бев, не ми беше рутина сабајле во 6 кога ќе станам да се средам, него само се облакав и коса некогаш не ми е. Додуша коса ретко, никад скоро не ми е, или цел сабајле не ми е коса, али не знам, некако ми стана навика да цело време сменам мајца, пример, дури и после, брат, сум излегол надвор да шетам, после тоа дури ми текнува нека да сменам мајцата, а не па на крајот денот секако ја менјам. Пример и вакво, заби да измијам нормално, брат, веќе стварно ми стана навика и сакам да задржам хигиена, претходно не го правев тоа, едноставно, не знам. Извинете за косава што ми е ваква, брат, сега ќе измијам и не измијам. Ајде измијам заби. Мора да викам бојлерот пушта да работи. Дека вчера вечер го пуштив за видео и имав топла вода. Кој што знам дека соларна се избавим, али па да ме гледате се соларна, кај што се бавим, не ви пред душ. Ајде измиеме лице и коса. Let's go! Ало, брат, ко од светска војна да сум излегол, не од тоалет. Иша, идеме да избришем глава, идеме да си направам јадење, биби. Многу бев среќен вчера вечер кога се спремам за видео и кога видов, брат, дека ќе биде сончево, реков, топ, ова е видеото, морам да го снимам. Иначе, тие што не ме разбера што правиме видеово, ова е ден еден од мојата 30-дневна трансформација, односно како јас изгледам сега и како ќе изгледам после 30 дена. Како идеше она трансформација на... А, дечки, каква трансформација? А, брат, брат, по пижами доле ќе останам. Рапи бев да си земам од фиокава. Океј, океј, океј. Микрофоните треба ми повеќе, ми рапи да облечам. Доле по пижами ќе останам, затоа што уште не знам што ќе носам доле. Не знам дали ја носам, ќе видам, ќе се договорам сам со себе. Добро. Е, боле, може вака не изгледа толку убаво, ама боле ми е вака, да сум посигурен дека работи. Вака го изгубив едното магнетче, гледам да не го изгубам се и другото магнетче. Океј, дечки, идеме сега, сега сум баш опремен, само уште чорапи да облечам. Секунда. Е, облеков ми чорапи. А ќе издувам и коса, малку глупо изгледам на видео. Че еве ни го и фенот. Јас све сум поврзал овде, нема место за вакво. Може би косава не ми е добро наместена, али као ми е гајле, брат, сабајле, гледам само да ми е чиста, да не е мрсна косава. Го упаливме компјутерот. Е, сега, треба го прашаме ChatGPT, за да биде поинтересно, ќе прашаме ChatGPT што да јадам диетално на сабајле. Сигурно ќе каже нешто добро, сигурно нема да изваже нешто, сега ќе видиме. А да, и креветот треба да се намести позади, ќе го наместиме тој после. Мислам, после од кога ќе си направам јадење, кога ќе се спремам за надвор, ќе наместам тогаш. Ајде да прашаме ChatGPT, брат. Мој косичка, добро ми е, не ми е лошо. Охо, GPT. Еве го. Здраво, брат. Мој сабајле е што да јадам по јадок. Помогни ми нешто да биде диетално. Ајде да видиме, брат, шо ќе каже, шо ќе каже. Океј, шо вика, јади тортилја со, брат, ќе фокусираш или треба да те фокусирам ја? Јади тортилја со туна и јајце, мој, твој стил. Аха, демек е мој стил. Добро, една тортилја или парче интегрален леб, една конзерва туна со вода, едно варено јајце или спржено без масло, малку свежа салата, краставица домат, зелка, протеин плюс малку јаглехидрати, совршено за диета, јајца со овес и јогурт, не, ето, нема се деси јајца и овес да јадам. Интегрален леб со путер од кикирики плюс банана. Океј, ќе го јадеме ова прво, најмногу ми се свиѓа. Брат, ја не очекував овој ChatGPT да е толку добар, стварно не очекував, мислам, ја знам дека милион работи, брат, сме се жалиле од ChatGPT, ама толку добар да ми даде добар предлог, не сум очекувал. Само молим те да имам тортили, те молам, Боже, ако немам, леле, треба сега и до продавница да идеме. Охо. Брат, немам тортили, бе, брат. ChatGPT, бе, брат. Интегрален леб имам, ама немам тортили, дечки. Треба да идам до продавница. Че треба да се облечам. Океј, ше ми престанува да се облечам, брат. Али стварно не ми се иде до продавница, се и пари треба да трошам. И страшно, сега идеме да се облечам со тренерки некој. Само што сега да направам? А, да, тренерки да облечам. Толку ми функционира мозокот од сабајле. Сам знам дека не треба да сум нешто многу доктеран, ама фората е у тоа што за да одам да купам јас вакво треба да, како се вика, за да одам да купам јас тортили, треба да се облечам, брат, затоа што е сепак ладно надвор. Сега ќе одам по влечки, многу ми е гајле, брат. Многу ми е гајле. ПТВ нема да одам со овој ставак. А? Чучи, брат. Аха. Ело, ело, дечки, ставете лајк и сабскрајб за поддршка. Идеме сега на кај ваквото да си земам. Шо ќе земаш, бе? Не знам. Еј, брат, заборив пак што треба да земам. Аха, да, другиов ставак. Е, вака, ко луѓе, бе, брат, ко луѓе, бе, брат, вака, бе, брат, гледај се. Мислам, сега може би е вака малку смешно, али? Јели ба? Ај, сега не без глупирање, вака ќе си одам само со телефон, брат, као многу е подобро. Значи, никој да не ме заборавам. Вратава ќе оставам уклучена многу, многу, многу кратко ќе ме нема. Земеме моите најубави влечкички. Идеме сега до продавница. Абе, надвор е топло, бе, брат, жими се е топло надвор. Али мене ми се спие, дечки. Океј, излегов од дома, идеме сега до продавница да купиме тортили. Брат, знаеш што е фората? Што јас пример, ќе земам телефонов, ќе снимам надвор, некој ќе ми рече се срамиш да снимаш. Не, брате, не знам, не се срамам да снимам, али не знам што да зборам, бе, брат. Е, сега во моментов не ми текнува што да зборам и као треба да ќутам и треба само да си одам по патот, затоа што не знам што зборам. Ако имам нешто интересно, ќе ви кажам. Е, фала многу. Шкаф. Ево. Идеме да ги купам и се гледаме. Еве, ќе покупивме тортилја, али, брат, цениве на тортилјиве се обидни. Значи, толку се скапи, само тука е поскапено, 100 денари беше ова. 100 денари беше ова, брат. Не знам што да кажам, стварно. Да стигнам дома и ќе се јавам кога ќе стигнам дома. Кај се е Цуки? Ми се стана куциво, брат. Цукиво, не куци, Цукиво, брат. Брат, куќа ми ја чува куќата, бе, реков ја. Само стражари ми ја чуваат куќата, бе, брат. Што има да заклучувам? Не се гледам некој дома терорист ми влегол. Океј, еве ги тортилите, значи ги земав, ChatGPT, фала ти многу што ми измачи. Океј, и ова ни се следните намерници кои треба да се искористат за мојот појадок. Така да, идеме да ги направам. Океј, ајде да правиме сега. Значи вака, ќе го упалиме ова. Нека се загрева, брат. Е, сега што правиме? Тунава ќе исцедиме попосле. Првин да земам една тортилја, пази, Велјан, само да не ја искинеш, молим те. Топ, Велјан, топ. Ај сега таа овдека да ставиме тортилјава, па не знам дали да ја загреваме, ќе ја загревам на крај. Овај ми рече као минимална капка колку да е вакво. Така да, ете толку доста му е. Океј, и сега да земеме ова ваквово. Вие гледате ли добро, дечки? Сега правиме вака да го размажеме маслово низ цела тава. Свети, свети табава, не само што свети, значи убива, брат. Иако и многу масно сме ставиле, еве вака ќе го извадам. Топ! Океј, доколку сакате иначе вака да гледате повеќе кулинарски шоа со Велјан, пишете ми во коментари. Ако ви се допаѓаат моиве видеа со готвење, чекајте даскава малку да измијам. Ја измивме и малку даскава. Е, сега ова вака. Не знам дали да ја љупим или не, не ја љупам, ме мрзи сега и тоа да му берам гајлето, не ја љупам. Океј, ова не е уште доволно загреано, кога ќе се загрее, нели, ќе оставам јајцето, да е тунава да исцедиме. Брат, прстите да ви паднат дури ја отворите, значи она да ослабиш уште 6 кила, брат, дури ја. Е, да не си исеков уште еднаш, реков, кој сега ќе се онако лепи со ханзапласти. Океј, ете исцедена е туната. Е сега, ова е, мислам дека доволно загреано. Мој, ова и звук е најдобар кога ќе го слушнеш. Значи, еве го јајцево ќе се направи, за многу брзо ќе се направи јајцево. Ние за тоа време треба да исечеме краставица. Олку краставица мислам дека е доста, као не штедам, јадам и по цели краставици, немој некој да мислел дека сум од оние што сечат, ставаат по пола краставица. Не, брат, напротив, само што во тортилјава не знам ни олку дали ќе собере и затоа исеков олку малку. Ќе видиме сега. Дај да посолиме нешто, затоа што на ништо не ставив сол. Опа, еве, на јајцево му ставивме сол и на салатава малку и мислам дека е доста. Добро. Ништо, сега јајцево да го пазиме. Јајцево нема да биде на око, не е веројатно. ЈБГ, луѓе, ЈБГ, сега какво е, такво е, ајде, во тортилја ќе биде, не ми е убаво за изглед. Мислам, не ми треба убаво за изглед. Само ме нервира што се запече, сега ќе треба тортилја да ставам на тоа, бе, брат, за да ја стоплам, нели, нормално. Топ испржено, не сакам да е многу пржено, на даскава овдека директ. Добро, ова гасиме. Еднаш од едната, еднаш од другата и тоа е тоа. Туна, крставица, тортилја, јајце и GG's. Колку е саат? 10:57. Ау, брат. Добро, секунда да земам сега само тањирче. Еве го тањирот. Ај сега да ставиме све во тортилја. Леле, брат, леле, брат, тунава. Ајде да фрлиме ова. Иначе оваа туна никогаш ја немам пробано, така да не знам ни дали ќе биде добра, али ќе видиме. Сега само малку да го разредам ова, да не биде вака, ако ме разбирате. Ќе видиме дали ќе можам јас да ја затворам оваа тортилја. Иако тоа што мислам дека нема можам да ја затворам, дека ќе се искине. Да, ајде ова ќе го средиме после, сега да седнам да јадам, за да не ми се распадне тортилјава. Секунда да го наместиме ставакот. Многу добро. Идеме да си пуштам нешто да гледам, затоа што секогаш кога јадам гледам и се гледаме од кога ќе изедам цела тортилја, ќе ви пуштам таймлепс. За жал, екипо, немам време да идам до теретана, затоа што за отприлика саат време сум во, треба да тргнам за накај школа, а ако отидам сега, треба да се вратам дома и пак ќе треба да се избањам и као нема да имам време. Не знам, стварно, сега малку да одморам, ќе седнам, ќе чилам. Стварно не ми е до вежбање во моментов, затоа што све се сморив кога видов сатов и се сморив кога дознав дека е саатот 11:10. Рачунајте, дур да се спремам и дур да отидам до таму, 11:30 ќе ме фати, дур да извежбам ќе ме фати 12 или 12 и пак и да ме фати 12, дур да се вратам, дур да се овде спремам, све ќе ме фати веќе 1 саат, а јас во 1:20 почнам. Фората е тоа што мене школата ми е ептен далеку, као можда ми треба саат време да стигнам. Така да, I don't know, не знам. Ви се извинувам за прв ден вака што испадна, али беше јака рутина и отприлика тоа е тоа, у текот на денот ќе го терам исто. Нема да биде daily влог, нели се подразбира, затоа што ова е мојата рутина. И вака ќе продолжам сите овие 30 дена, но со исклучокот овој, другиве 30 дена ќе вежбам. Ќе станам порано и ќе вежбам. И нормално ќе си легнам порано и за да можам да станам порано. Се извинувам што снимам со волкав ставак, но еве како изгледам во моментов. Еве ви вака изгледам. Волкав сум. Волкав сум, what the fuck. Еве, дечки. Ова е во моментов мојава реална слика како јас изгледам, као, еве вака можеме да направиме да се гледа подобро. Имам стомак, имам гради, така да за 30 дена ќе ја видиме мојата промена, можеби нема да биде ептен драстично голема, али као брат ќе се познава. Изгасам ова овдека, одам да почивам уште можда саат. Да, и уште една ствар, одам да го изедитирам видеова колку можам и се гледаме ние во наредното видео утре. Пишувајте ми идеи за видеа, затоа што стварно немам идеи. Значи, кои сакате видеа да ги гледате, идеи, прави ова, прави она, направи вака, направи така, пишувајте ми за да биде интересно. Се гледаме.